Во тек се подготовките за театарската представа со наслов «Новогодишна желба на Дедомраз», која во вторник и средок ја презентираат учениците од основното училиште Раде Кратовче во пресрет на новогодишните празници. Представата ќе се одржи во мултикултурниот центар со почеток во 12 часот, а влезницата чини 20 денари. Оваа представа ќе биде изведена од ученици од 5 до 9 одделение под менторство на наставните предмети по македонски јазик и јас како оделенски раководител. За сцената ќе биде одговорна или наставник по ликовно образование Елизабета Зафировска Стојанова. Театарската представа ќе биде одржана во мултикултурниот центар Ленин. Целта на организаторите е да се соберат средства истите да бидат наменети во хуманитарни цели, односно да им се развеселат престојните празници на социјално ранливите категории граѓани.